равноправност и така натаму за социјални класи и така натаму, тој живее во една многу луксузна кула или вила, патува за Шпанија, во Мајорка со шофер него и така натаму. Значи, малце апсурдно цело. Да, благодарам. Една минута Весна Јаневска, повелете. Мечкъстър Лафонтен е левичар и нищо чудно ваква политика тој да промовира, особено затоа што најголем дел од својот живот го поминал во Источна Германија, каде што веројатно трпел силни влијанија од тогашниот систем во Русија и во Источна Германија. Она што јас би сакала да го кажам во однос на Македонија е дека 45-та Македонија, тогашна социјалистичка република, ја создаваше граѓанската десница и се разбира комунистите. Во процесот на создавање на таа држава, десничарите создавањето на државата го платија со глава, додека пак комунистите кои тргнаа со добра идеја, потоа се протворија во чудовиште кој ги јаде собствените деца. Процесот на пречистување во Македонија не е според мене ни почнат, ние го зачнавме со денационализација и законот на лустрација, но уште долго ќе треба тоа да го правиме за да го довршиме прво катарзата, значи да помине во Македонија. Ќе завршам во втората. Да, завршиме ние приказката со Филип Петров. Во комунизам, го рипна капитализмот. И пасапортчето вредеше. Пасапортчето вредеше прилично многу. Може би ќе имате уште малку време, Филип Петровски, повелете. Знаете што, јас сум десно профилиран активист. Не мислам дека тој систем носел многу добрини. Заради тоа што имал добар, образовен и здравствен систем, имало тоталитарен терор и голи оток, имало ликвидации, имало протерувања, имало одземање на граѓански права на сите што размислувале различно, а сите оние услуги кои што може би ги понудил на едно ниско ниво, во кое што униформноста била и останувала единствена карактеристика која што смее да има секој поединец. И нормално, ако некој размислува различно, се знаете она употребуваната паѓа влада, ама за паѓа влада паѓа и главата. Така што тоа македонците го искусија многу жестоко од 45 до 90 година, а и предходно, меѓутоа, еве да се задржам на тој период, многу генерации настрадаа и тоа како резултат го гледаме во неможност да се развиеме побрзо денес како држава. Благодарам. Една минута Агин Пошка, последната за вечерва. Се сложувам со соговорникот, би сакал да најдам позитивности во целиот систем. Ново комунизмот не донесе во ова дереже кај што сме сега. Ако се наоѓа позитивност во образованието, ние ден денес уште имаме проблем. Или ја ова го зборам како албанец во овој случај, ден денес имаме проблеми со образованието. Знам дека и македонците имаат проблеми со образованието, но албанскиот дел или западниот дел до пред 6-7 години гине луѓе за Тетовски универзитет. Значи се зборува за една концепција или за една доктрина која екстремизмот многу убаво го софистицирано го крие, но во основа е многу диктаторски настроена. Сега подобро ли? Мислам дека е подобро, може и уште подобро. Ако Македонија ги решеше со овие смешни, да речем, етнички проблеми кои реално им припаѓаат на сите групи, ние немаше од 91 до сега мени устав, нема смени устави. Ама ќе биде подобро, така? Се надевам. Весна Јаневска ќе биде подобро, така? Без дилема. Филип мора биде подобро, така? Заврши петата тема, завршивме, народе, не било средна е пирамидата. Штом се појават трите нули, мене двете нули ми засветуваат. Имате уште само една минута. 023099367 Филип Петровски, 023099362 Агин Пошка, 023099363 Весна Јаневска. Гласете реклами. Број 2 пирамида. Сите групи ни се целни,
Temite aktuelni, alo očekujeme i ve pozdravujeme. Ао за Бисерче и Бојанче, две бисерчиња, каде ми е малото милото? Дома си отиде. Како ведам? А тука си, не ми прави вака, ке ме удри нешто на млади години. Не ми читај оддалеку, дојди ваму. Та-да-да-дам. Фрц, отвори. Ајде, колку си ме раклика, па еднаш ти да отвори. Леле, па да, не се измени многу од предпоследната тема, вака ќе направиме. Седи мало мило тука. Не, чекаме таму. И облечи нешто подоко ќе те видам, ладно ми е. Тргни се. Ајде, ќе почнеме од позицијата број 1. Добро, поминовме сите тројца вечерва. Ова е изедначена пирамида. Со Филип само да не заборавиме да ја покажеме Библијата. Го заборавивме то, нели? Ќе оставиме за друг пат. За друг пат, окей. Вака стојат работите. Многу изедначено, народе. Филип Петровски, 30,7. Агим Пошка, 28,4. Весна Анеска, 40,9. Повелете, внимавајте. Внимаваме. Тежок е патот до Оскарот. Добре. Честитам. Благодарам. Два пати поред. Благодарам. Вечера беше мирна, спуштена, убава, Да, ама интересна. Беше навистина многу поблагопријатна отколку предходната. Предходната не ми ја спомнувате, сега да заборам што побргу. Беше страшно, Добро. но беше многу интересна. Добри Сметам соговорници. дека беа одлични соговорници. Добро. Сметам дека нивото беше интелектуално и тоа од минатиот пат беше се разбира, но сега малку на повисоко ниво. Добро. Ви благодарам на двајцата, навистина беше Благодарам прекрасно. вам. Елегантни бевте вечерва и јас сум елегантен. Нели Секако, Коста вие Джуниор, во градски Джуниор, трговски така е. центар прв кат. Се гледаме Македонијо. Чао! Чао! Dee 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 dee.